Во поликлиниката и даде има 15 од спорните вакцини против малис и паници со погрешна декларација. Здравство ја отвори вратата за камерата на 1ТВ, која регистрираше дека се чуваат во истиот ладилник заедно со преостанатите вакцини, но во посебна фиока. Овој лист ги предупредува здравствените работници дека вакцините не се за користење, така и тврдат. На спорните вакцини има погрешна декларација на која пишува дека рокот на трајање е до октомври 2018, а на самата вакцина е вметнат рокот до мај 2019 година. Овие вакцини треба да бидат земени од Агенцијата за лекови Малмет, иако од спорните 635 МРП вакцини, Министерството за здравство тврди дека се повлечени речиси сите, сепак не се знае дали вакцините со погрешна декларација се искористени. На фирмата Македонија Леки следи парична казна, а министерот Филипче очекува тоа да биде на високата. Најави одговорности за здравствените домови и вакциналните пунктови, кои не ги забележале спорните декларации. Епидемијата на морбили беше прогласена пред половина месец. Има десетина случаи. Вакцинирани се повеќе од 2500 дечиња, што бројката е далеко од предвидената од околу 15 000 деца.